Добро вечер, Тања. Акцизата на нафтата од 1 јануари се зголемува за 3 динари. Со тоа цената на дизелот, пресметена со ДДВ, ке чини 3,54 динари повеќе. Ова е предвидено со предлог буџетот за 2018 година, кој тежи 3,44 милиарди евра, а го обелодени првиот финансиер Драган Тевдовски. Според министерот, ова зголемување е со цел да се намали неговата употреба, како и загадувањето. Ова нема да донесе никакво инфлаторно предвижување, оптимисте министерот. Овде предлагам да го чуеме неговото образложение. Не очекуваме дека ова ќе доведе до инфлаторен притисок. Зошто? Бидејќи нафтата, значи, е еден дел од енергенсите заедно со струјата. Тие во CPI, во цените, значи, учествуваат некаде со 10%. Ова што ние го даваме како предлог се однесува само на дел, значи, на нафтата, не на бензинот и не секако на струјата. Така. Заради тоа, значи, тоа е едно мало делче кое што ние во нашата проекција за инфлација од 1,7 го предвидуваме за 2018 година. Значи, јавноста треба да биде мирна, не очекуваме никакво инфлаторно предвижување. Со предлог буџетот за 2018 предвиден економски раст од 3,2%, буџетски дефицит од 2,7% од БДП-то. За разлика од Министерството за финансии, Народната банка пак предвидува инфлација од 2%, буџетски дефицит од 2,2%, но исто како и финансии, економски раст од 3,2%. Овде предлагам да ја чуеме изјавата на гувернерот Богов. Оваа година очекуваме 0,5% раст. Значи, тоа е резултат во најголема мера на остварувањето кое што го имаме во првата половина, минус 0,9, и за третиот квартал веќе е поминат, значи веќе е реализиран, се уште немаме БДП за третиот квартал, но имаме некои краткорочни индикатори, како што е индустријското производство, кое е негативно во третиот квартал, градежништвото исто така негативно во третиот квартал, трговијата е позитивна, останати краткорочни индикатори нема, но се тоа упатува дека и третиот квартал нема да биде баш најсјаен и останува надежта во четвртиот квартал да биде доста силен, со што ќе излече стапка на раст во оваа година од позитивна од 0,5%. Наредната година, како што кажав, очекуваме 3,2 и 3,5 во 2019 година. Растот ќе биде поттикнат покрај извозот, кој што оваа година е доминантен. Во наредната година и во 2019 очекуваме придонес и од инвестициите, како и личната потрошувачка. Во однос на зголемувањето на акцизата на нафтата, како и прогресивното одоначување, во вестите во 18 разговарам со Павле Гацов, кој што е председател на Сдруженијето на даночни советници. Добро вечер, добро дојдовте во вестите. Ниту гувернерот, ниту министерот за финансии не веруваат, се оптимисти дека зголемувањето на акцизата на нафтата нема да влијае врз значително врз инфлацијата, но како ќе влијае врз основните трошоци на граѓаните? Сигурно дека нема да биде силно влијањето врз инфлацијата, посебно што во изминатиот период цената на нафтените деривати беше многу повисока од оваа актуелната, така да овде може да има влијање само потенцијален тренд на зголемување општ на нафтата во светот. Инаку, ваквите покачувања се разбира дека ќе се одрази на домашниот буџет на граѓаните и ќе значи посериозен одлив на оние што користат дизел возила еве во периодов, како и посебно на компаниите кои што користат дизел возила, односно товарни возила што работат на дизел и така натаму. Сепак не се работи за значително висока ставка за да биде регистрирано како оптоварување кое што не може да се пребруди. Значи само мало влијание врз зголемување на трошковниот дел на работењето на компанијата, односно на семејниот буџет. Тоа е тоа. Во однос на прогресивното одоначување, тоа беше и ветување практично во програмата на владеачката партија, меѓутоа тие го пролонгираа за од 2019 година. Оваа година само ќе се прават законски, ќе се подготвува теренот за негово спроведување од наредната година. Сметате ли дека беше можно да се воведе тоа прогресивно одоначување оваа година или сепак треба да почекаме за следната? Министерство за финансии никош не најавуваше дека ќе стартува од 2018. Значи подготвуваше на некој начин
јавност ја поготвуваше за примена на прогресивното одначување, најавата секогаш беше дека ќе стартува 2019-та. Ова е за поздравување заради транспарентноста, јавноста, вклучување на сите заинтересирани страни во дискутирањето околу политиките, за да се изберат, се разбира, најдобрите можни решенија. Така да ваквата примена со одлагање од една година, според мене, е за поздравување. Се разбира, во меѓувреме може сите заинтересирани да се вклучат во јавните дебати, да дадат свој придонес, може и за поинакви решенија во однос на предложените. Ви благодарам. Тоа беше Павле Гацов, председател на Сдруженијето на даночни советници.